Виетнамското Министерство за здравство се регистрираше за набавка на руската вакцина против ковид-19, соопшти денеска државната телевизија. Виетнамското Министерство за здравство се регистрираше за руската вакцина против ковид-19. Во меѓувреме, Виетнам ќе продолжи да работи на развивање на своја вакцина, објави државната телевизија. Министерството не соопшти колку дози од вакцината нарачале или кога очекува вакцината да биде доставена. Минатиот месец Министерството објави дека сопствена вакцина очекува до крајот на 2021 година. Повеќето западни земји со скептицизам гледаат на руската вакцина, бидејќи таа не ја мина третата фаза на испитување, што значи масовно тестирање. Премиерката на Нов Зеланд Џасинда Ардерн го продолжи карантинот во таа земја за 12 дена, откако бројот на случаи во еден кластер се зголеми на 29. На почетокот на епидемијата, Нов Зеланд успешно го бореше вирусот и немаше ниту еден случај на инфекција 102 дена, јавува BBC. Ардерн појасни дека карантинот е продолжен за 12 дена, бидејќи толку е потребно да се открие кластерот, а потоа и да се изолира. Таа рече дека сите 29 случаи се поврзани со еден кластер. Поради тоа што 38 лица се во изолација, премиерката додаде дека следењето на контактите на заразениот помагале дека не е поврзан случајот со влез или излез од некоја земја и рече дека очекува уште случаи од истиот кластер.